да го демистифицираме малку поимот социјални медиуми, затоа што имам чувство дека на него се гледа како на нешто воу, сеа ќе дојде ќе не спаси. И сите проблеми што ги имаме во животот ќе си ги решиме со нив. Социјални медиуми всушност се два збора. Едниот е социјални, а другиот е медиуми. И сега ако одиме подлабоко во социјални, нели, социјални активности, тоа се дружење, тоа се споделување, тоа се разговори и така натаму и така натаму. Меѓутоа, клучен е тој вториот збор. А вториот збор е медиум. Значи, социјалните медиуми, гледајте ги само како алатка преку која што можете да направите нешто. А затоа што, мислам, Facebook постои, да. Би бил толкав колку што е ако ние не сме таму? Не. Twitter, YouTube, не знам, би биле тоа што се ако ние не сме таму, ако ние како нивни корисници не ја креираме содржината, не ја споделуваме таа иста содржина, не коментираме на неа, дали тие би биле тоа што се? Не, тоа се само канали преку кои што ние како единки, како физички лица, меѓутоа организациите исто така можат да ги упатат своите пораки, своите мислења, да ги кажат своите ставови. Е, сега тука и ние имаме еден мал проблем, барем од мој аспект, а тоа е дека многу често, да не речам 99,9% и 102%, ние социјалните медиуми ги користиме како огласна табла. Ние ќе си го ставиме тоа што сме си наумиле да си го ставиме таму и ама апсолутно не ни е гајде дали тоа било наменето за некого, дали тој некој изреагирал на тоа што ние сме го ставиле, дали имало некаква интеракција, било проследено, не било проследено. Апсолутно, многу често ги користиме како еднонасочен канал за комуникација. Наспроти тоа, треба да се стремиме да ги користиме како двонасочен канал за комуникација. Излезете од рамката на комуницирање како корпорација. Вие сте организации кои постојат за граѓаните, формирани од граѓаните и сакаат да направат нешто за подобро утре на граѓаните. Излезете од корпоративниот начин на комуницирање. Имате милиарда емотивни приказни, приказни кои што можат да ви помогнат да кажете што сте, што правите и што очекувате. Искористете ги на паметен начин да содржината биде прифатена, споделена, да луѓето се вклучат во неа и така натаму. И сега тука, нели, со емоцијата доаѓаме и до добрата содржина. Не е се едно што ќе ставите таму. Апсолутно не. Се број сликата, се број тоа што е напишано, се број како тоа е кажано, се број колку луѓето ги знаат термините кои што вие внатре ги користите во тоа што сте го кажа. Ама и сето тоа не е ништо ако немате стратегија. И сега наместо да почнувате од емоција добра содржина, почнете од стратегијата. Поставете си стратегија. Јас преска слушнав Лейла кажа дека граѓанските организации по истражувањето не се поврзани со нивните целни групи. Што рече Игор? Најдете кај ви е публиката. Не мора да имате 5 милиони, милиарди, каталиарди или шо и да е следачи. Имајте 500, ако вие функционирате за тие 500. Јас пред ден или два се сретнав со организација која што во моментално има 30 корисници. 40. Не зборуваме за 3000, 30000. 30 корисници. Меѓутоа таа организација толку посветено работи да се доближи до своите корисници и да им пренесе тоа што треба да им пренесе, да ги обучи, да ги насочи и така натаму, што функционира. Значи, не мора да ви е целна публика цела Македонија. Може да имате многу сегментирана, многу мала целна публика, меѓутоа мора да знаете каде одите. Порака. Мора да имате порака, мора да знаете што сакате да пренесете. Фокусирано таргетирање, оставете простор за дискусија. Поканете ги луѓето да дискутираат. Користете слики. Визуелната комуникација е исклучително важна. Но најважно, бидете различно.
сите сме различни. Ако на некој едно нешто му успеало, не значи дека и на вас ќе ви успее. Дајте нешто различно, направите нешто надвор од кутијата, од рамките, од маргините, од лимитите. Затоа што, уште еднаш ќе се вратам на првото прашање, социјалните медиуми како такви не може да направат промена. Промената може да ја направите вие, корисниците на социјални медиуми или на кој било друг канал за комуникација.